До каде се партиите со листите за парламентарните избори? Ова прашање е дилема најверојатно повеќе кај самите партии, односно кај оние кои сака да се вдомат во пратеничките клупи во Македонското собрание, отколку кај јавноста. Таа и сега коментира дека откако ќе се помине плетвар, заборавале од каде тргнале. Но не треба да се генерализира, оти секогаш и во се има исклучоци. Велат еден од нив може би е Министерката за култура, која е од позиција на власт за Битола излобирала проекти, а тоа што не помина парк може би дојде по битолски кажано во терсене време, не толку заради зборните рокови, колку заради математиките. Ова е констатација на битолската ВМРО-ДПМН, која препозна кочење во битката кој да добие добитно место на листата за пратеници. Исто така вредно е да се споменат и излобираните пари за влезот на Битола, за кои информираа и пратеничките од ВМРО-ДПМН Лозановска и Ангелевска. И сите тие жени согласни се за медицински факултет во Битола, зашто постапката тргна откако пратеници од СДСМ го предложија, а колешките нивни од ВМРО-ДПМН притиснаа да. Тие или тој, или таа, пак си имаат аргументи дека тоа не било така и обратно пропорционално го воздраќаат ударот за наводно туркање на столчето на актуелниот градоначалник. Најголемата дилема сега кај владачката партија е зошто ВМРО-ДПМН е кажа за во сите изборни единици кои се носители осем во петката, а оттаму пак подсетуваат на времето на локалните избори кога до последен момент се чекаш името на кандидатот за градоначалник на СДСМ за Битола. Вчера пратеникот Пренџов од коалицијата на ВМРО-ДПМН рече дека деновиве се очекува да бидат познати носителите на нивната коалиција во петката. Од СДСМ засега нема конкретни имиња, осем за единицата каде силите ќе ги одмеруваат партиските лидери Ковачевски и Мицкоски, кои ќе се судри во петката, односно во Битола. Затоа докаде е формирањето на пратеничките листи, првиот вице-премиер за европски прашања и секретар за меѓународна соработка на СДСМ Бојан Маричик во интервју за телевизија 21 одговори дека повторно ќе има 12 носители и тие 12 носители ќе бидат ударните играчи на парламентарните избори. Знаеме за единицата дека е сигурно дека тоа ќе биде председател од Ковачевски, за останатите се уште разговараме, се уште се дискутира, рече тој. Во битолската чаршија се плетат најразновидни комбинаторики со конкретни имиња, но партискиот мол е посилен во овој момент. А ако некој од нив ги прашат, одговорот е или се уште не знам, ќе ми биде чест ако ме предложат, читај или слушај ако ми ја прифатат кандидатурата, до тоа дека многу не се замарам со темата, ако ме одберат, ќе работам со срце и душа. Советот од пет нижили се обидуваше да се одбрани од овие изборни циклуси, но не успеа. Ете таму си кажа кој што сака и кој што прави за сметка на друг. Ова беше на релација ВМРО-ДПМН, СДСМ и обратно. А се сеќавате на прилогот за костумите, односно предупредувањето од председателката на Советот. Таквите советници, партиските пресови да си ги држеле надвор. Но ниту костумите ги се облекоа, ниту со нив излегоа надвор. Тука остана и си кажа тоа што сакаат. Се, само не она зашто во 2021 година ги избраа граѓаните. Факт е дека поудобни се пратеничките, не клупи, туку ќе ги кажеме фотели, отколку овие тука каде навистина велат политичките опоненти рака на срце да седиш на нив повеќе од два мандати и ќе ти се смачи. Утре во Битола доаѓа партискиот лидер на СДСМ Ковачевски. Може би ќе бидат соопштени некои имиња, ако не остануваме да препознаваме кој каде ќе биде нареден на промоцијата на партискиот штаб. И ВМРО-ДПМН во Битола отвори партиски штаб и таму наредени по протокол, кој за сега не знаеме дали е во обичаена шема, според функциите или со намера во изборниот фолклор.